Децата се најголемото богатство на нашата општина. Тие се иднината што ја градиме денес со наша посветеност и одговорност. Затоа општината ќе мора да обезбедува сигурно, здраво и стимулативно опкружување, каде што секое дете ќе има пристап до квалитетно образование, спорт, култура и услови за безгрижно детство. Децата во градинките ќе имаат здрав, нутритивен и квалитетен оброк подготвен според нутриционисти. Ќе бараме реконструкција и проширување на капацитетот на постојните објекти на градинките со современи и функционални услови за престој на децата, да се зголеми капацитетот на целодневниот престој на учениците, културен фестивал за деца на отворено како празник за таленти и креативност, детски спортски игри како поттик за здрави навики и спортскиот дух, како и поддршка на активности за прифаќање на различности и промоција на другарството, а сѐ со цел намалување на булингот како девијантна општествена појава. Еден од моите приоритети е изградбата на регионален пат Пробиштип ски центар Поник. Овој пат ќе значи директна врска со еден од најубавите планински центри на Осогово, поттик за туризмот, нови работни места и развој на локалните бизниси, дополнителна активност за млади. Со современи стандарди, заштита на природата и предвидена зимска проодност, патот ќе ја отвори вратата кон нов економски и туристички циклус за целиот регион. Пониква е нашиот зимски бисер. Ќе изградиме детско одмаралиште за настава во природа и организирање на летни и зимски кампови за нашите ученици. Пробиштип се сака со проекти и дела. За тебе, за твоето место, за твојата иднина. Ќе ги поддржиме и младите со стипендии, стажирање, кариерни центри и со многу содржини и манифестации. Делчево заслужува да биде град на младите, а не град од кој младите се иселуваат. Ќе ја дигитализираме општината. Е-седници на совет, е-општина, подостапни и надградени електронски услуги. Делчево значително ќе расте во нова дигитална ера. Нов објект за дневен престој на нашите најмлади, отварање на нов дом за стари лица, многу нови урбани содржини за подобар јавен живот за сите возрасти. Значително ќе го зголемиме обемот на урбана зелена површина и зголемена популација на растителен диверзитет. Ќе воспоставиме сосема нова програма за нов зелен катастер, велосипедски патеки и субвенции за енергетски фасади и инвертери.